Оштетени фасади, разрушени ѕидови, еркери во распајање, искршени прозорци. Вака изгледаат некои од објектите со традиционална архитектура во Битола, оставени на забот на времето, дел под заштита, дел не, во приватна и државна собственост. Некаде собствениците се иселиле, за други се водат имотно правни постапки, а во трети газдите се финансиски немоќни да ги одржуваат. Во лоша состојба си поранешните конзулати и старата општинска зграда, со нивната запоставена полека гасне староградскиот лик на Битола, кој не го сочинува само широк сокак. Жалосно е делот таа стара архитектура по која се препознава Битола, почнува да се руинира и да исчезна. Јас за мојата книга Градби три пати ја прошетав Битола од едниот горниот кат па до Гинема. И забележа дека околу 1000, може би 1500 објекти се веќе напуштени, дел од нив се руинирани, дел распаднати и со тоа исчезува едно прекрасно наследство што го доби Битола, градејќи га оној облик што е препозната како најградски град во Македонија. Од Завод и Музеј Битола, институција задолжена за заштита на недвижното богатство, ни одговорија дека имателот на заштитено добро законски е должен да биде добар домакин, да го чува и одржува. Ако не ги преземе пропишаните мерки, управата му одредува рок по кој наложува извршување од надлежна институција, а трошоците паѓаат на товар на собственикот. Во Битола до мај 2021 година под заштита се поставени 144 објекти, од кои добар дел кујки и стамбено културно добро. Во државата во која се даваат субвенции за домати и краставици, никогаш немало субвенции наменети за заштита на објекти со стара архитектура. Нивното зачувување сака многу средства, изискува многу средства. За жал, државата наша многу малку води грижа, бидејќи многу голем дел, дури од оние објекти ставени под заштита на законот, во суштина да имаат само една табла, која што пише под заштита на законот, а не се вложува ништо со години. Тие се буквално мртви објекти, подеднакво оставени и рандиви, исто како оние што и воопшто не се заштитени со закон. А Битола има огромен број на објекти кои што и се заштитени, но и кои што Закон. Според книгата, традиционална архитектура во Битола, културно наследство во исчезнување, на етнологот Викторија Момевалти Пармаковска, објавена 2018 година, интересот за традиционалната архитектура и грижа за нејзина заштита е сведена само на нејзино техничко фотодокументирање, што не го спречува процесот на нејзино забрзано исчезнување.